не сметам дека си кој е роден да биде златар, ниту пак си кој е роден да биде адвокат. Доколку го правиш тоа што го сакаш, нема да работиш ни еден ден од животот. Како мој совет до средношколците, би им посочила најпрво да се запрашаат што би сакале да бидат кога ќе пораснат. Државата не ги поттикнува луѓето да се одлучат за нечисто. Стручните училишта остануваат неатрактивни. Последната учебна година за пекари учеле само 4 ученици, а во природно-математичките гимназии нема место. Што велат младите? Чиновник или занаетчија? Главната поента која што се врти на селото моје мислење на темава и со која што на некој начин ги одговорам сите прашања, е фактот дека сметам дека не секој е надарен за се, не сметам дека секој е роден да биде златар, ниту пак секој е роден да биде адвокат, и дека треба едноставно да се фокусираме најпрво на тоа што ни интересира, а друга работа на тоа што сметаме дека сме компетентни да го работиме и во кое што сметаме дека можеме да успееме, а така што доколку би се запишувала повторно да го одговорам прашањава, а повторно би се запишала во гимназија, повторно би го избрала истиот смер, затоа што тоа е нешто што ме интересира и сметам дека можам да го работам. Не се пронаоѓам во некој поразличен смер. А така што мислам дека треба да се одборе, да се одбере врз основа на интересите, како и врз основа на тоа што можеме да го правиме. Ако треба да се вратам 4 години назад и да изберам повторно помеѓу гимназија и средно стручно училиште, јас би избрал гимназија. Преместено поради тоа што ми се допаѓа начинот на кој што се предава материјалот во гимназиите, односно каде што се посветува време за развивање на логичкото размислување, на академското пишување и на критичкиот став кон одредени теми. Додека пак за некој ученик да се запише во средните стручни училишта, потребно е да има талент, потребно е да има љубов и пасија кон тоа што го прави, односно не може секој да биде занаетчија. А затоа, како што вели познатата реченица, доколку го правиш тоа што го сакаш, нема да работиш ни еден ден од животот. Е токму таа реченица мислам дека важи и за гимназијалците и за учениците во средните стручни училишта. Јас заврши во средното стручно училиште Здравко Цветковски како архитектонски техничар. Морам да напоменам дека една од причините зашто повеќето од учениците се запишуваат во гимназија наместо во некој од стручните училишта е поради тоа што не знаат што би сакале понатаму да студираат, односно што би сакале понатаму да изучуваат. Да би можела и повторно јас да се прашувам, пак би се запишала во стручно училиште. Една од причините е дека порано се стекнуваш со знаења за она што си насочен и за она што те интересира. Друга причина е тоа што после 3 или 4 години изучување си веќе со веќе стекнатите знаења си способен да работиш во таа област. Доколку сега повторно би се запишал во средно, дефинитивно би одбрал медицина. Тоа е така бидејќи сега сум сигурен дека сакам да го студирам тоа. Но кога јас се запишав во средно, не бев сигурен и затоа се одлучив за гимназија. Колку и тоа да верувам дека треба да се оди да се фокусираме на работата која што ја сакаме, без разлика тоа дали е некој занает, исто така сметам дека образованието е богатство и пример доколку имаме шанса да се образуваме никаде во странство, треба да ја земеме без разлика за што се работи. Или, например, доколку тука имаме некоја добра шанса, можеме ние да се образуваме, а тоа што сакаме да го работиме на страна, затоа што секое знаење е добро дојдено, а не мислам дека доволно се дава фокус на стручните школи и за да се добие и некое поразлично знаење од тоа што е нивниот главен фокус. Модерното општество треба да направи баланс помеѓу професиите, односно секоја професија треба да има иста тежина со другите. А не како што во последно време заближуваме одредени професии да се повеќе ценети, повеќе платени и пофаворизирани во однос на другите. А и затоа мислам дека тоа треба да се смени и им порачувам на сите ученици од основните училишта да се запишат во средните стручни, прво за себе, да си ги напредат своите вештини и да ја напредат својата кариера. Зато што занаетот е алатка која што е иста тука кај нас и која што е иста во странство, а лесно може да се најде работа. А потоа да се запишат учениците во средните стручни за да можат да ја израмнат оваа неравнина која што постои, да направат баланс,
меѓутоа и да како општество ние да понудиме поголема разновидност во кадрите и во струките кои што се нудат. Само на тој начин ќе се подобри пазарот на трудот. Како мој совет до средношколците би им посочила најпрво да се запрашаат што би сакале да бидат кога ќе пораснат. Дали имаат некој сон или цел која би им била приоритет во животот. Но конкретно би им сугерирала да се запишат во средно стручно училиште. Во гимназија се изучуваат голем спектар на предмети, дел од нив ни будат интереси, дел од нив не ни го привлекуваат вниманието, па имаме потешкоти да ги совладаме. Но во стручното образование тоа е сосема поинако. Се изучуваат предмети кои веќе се поврзани со облаца за која учиме и си веќе поткован за понатамошното школување. Ја имаш основата која треба да ја надоградиш, додека тие што учеле во гимназија, основата треба паралелно да ја градат со новите повисоки знаења. На основците им препорачувам, доколку имаат чиста визија и идеја, да се запишат на стручно образование. И тоа сметам дека е така, бидејќи тие со завршувањето на тие 4 години ќе имаат веќе дефинирана работа. И исто така сметам дека занаетчиството е доволно платено, но кај нас државата не ги поттикнува луѓето да се одлучат за занаетчиство. Би кажала дека треба многу повеќе и владата и сите држави, особено нашата, да се фокусираат на стручните школи. Можам да зборувам конкретно за тука, затоа што појасно ми е на некој начин каква е ситуацијата. Затоа што доколку се фокусираат прво и на кадарот, а и посериозно се земе целата работа со занаетите и со стручните школи, тогаш најверојатно би имало повеќе потенцијал тие да не бидат гледани како срамни во наводните школи и најверојатно би биле поотворени и повлијателни за сите ученици кои што сакаат да работат некоја таква професија. Меѓутоа, сепак, крајно би кажала, нели, најпрво да гледаме тоа што не интересира да го работиме, тоа за кое што сме компетентни. Меѓутоа, сепак, сметам дека секое знаење е добре дојдено и доколку сакаме да се фокусираме на некој занает, да одиме во гимназија, сепак можеме тоа некако да го работиме на страна. Мислам дека е исклучително важно да се посвети повеќе внимание на развивање на средните стручни училишта и да се одвои поголем дел од буџетот токму за нив, за да се работи на нивната инфраструктура, да се донесат што поголем број на материјали, на машини, на направи кои што ќе им помогнат на учениците соодветно на струката која што избрале. И токму на тој начин ќе се успее да се привлечат што поголем број на ученици да се запишат во овие средни стручни училишта и да се помогне во развитокот на струките кои што се моментално кои што се дефицитарни, односно со што поголем број на ученици во средните стручни училишта ќе има што поголема разновидност на професии кои што се нудат и нема да изумнат одредени професии кои што се значајни, кои што се основни за првенствено за зачеток на општество, потоа и за неговото, за развитокот на општеството. Додека учев во моето училиште, бе голем активист да се пробија стереотипите кои со текот на времето се имаа создадено за средните училишта. Па можам да кажам дека голем број од средношколците го променија своето мислење и сватија дека средните стручни училишта се еднакво важни колку и гимназиите. Но потребно е да се направат промени и да се унапредат методите за учење. Затоа што дел од учебниците и изворите од каде што ние ги црпиме информациите се веќе застарени. Денес светот оди напред и мислам дека и ние треба да се движиме напред со новитетите. Треба да се зајакне практичната настава, затоа што според мене таа е клучна воена струка и секако да се обнови апаратурата во зависност од тоа кој смер се изучува. Сите овие промени се за по-квалитетно учење и по-квалитетен кадар на пазарот на трудот. Сметам дека стручното образование дефинитивно треба да е унапредено, бидејќи сега не е доволно популаризирано и сите го карактеризираат за лошо. Доколку се популаризира и се реконструира, сметам дека многу повеќе луѓе би се одлучиле за стручно образование. И тоа ќе создаде повеќе баланс на професиите, бидејќи сега не имаме хиперпродукција на одредени професии, како што се програмери и доктори, а доколку би се унапредило средното стручно, ќе има повеќе баланс на професии. Кампања за запишување во средно стручно школо има, а владата нуди на 1000 модуларни наставни програми. Ке ги прифатат ли младите?